Неадекватен лекарски третман, барање за преместување од една во друга ќелија, како и преместување во струшкиот затвор, се причините за од денес тројца затвореници од штипскиот затвор да започнат штрајк со глад. Информацијата ја потврди и в.д. директорот на затворот Мики Тодоров. Неисполнување на барањето за преместување од штипскиот во затворот во Струга, согласно Законот за амнестија, е причина за еден од тројцата затвореници од утринава да ја одбива затворската храна. Барањето за преместување ќе биде реализирано, но откако целосно ќе заврши процесот на амнестија, информира во телефонскиот разговор директорот на Штипскиот казнено-поправен дом. Останатите двајца затвореници штрајкуваат бидејќи бараат преместување од една во друга ќелија поради здравствени проблеми и адекватен лекарски третман. Разговор со затворениците, како и увид изврши и раководителот на Штипската канцеларија на Народниот правобранител на Македонија.